Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија изминативе три години покажа како е да се работи домаќински и одговорно и да се гради по план низ територијата на целата наша држава. Инвестирањето во инфраструктурата отвара нови работни места, влијае на придвижување на економијата, но најмногу од се влијае врз квалитетот на животот на граѓаните. Ниту кризата од коронавирусот не ја запре градежната офанзива. Градиме во услови на пандемија, градиме во услови на вонредни околности. Овде, во нашиот град Кавадарци, изминативе три години инвестирани се значителни средства во делот на инфраструктурата. Општина Кавадарци долго време се соочуваше со недостиг на детски градинки за згрижување на деца од предучилишна возраст. За само три години целосно го решивме овој проблем. Власта, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, со партнерство со локална самоуправа, изврши целосно опремување и адаптација на објектот Бубамара во склоп на детската градинка Рада Поцева. Покрај ова, извршена е доградба и опремување на детските градинки Снежана и Детелинка. Изградена е целосно нова градинка во село Марена. Извршена е реконструкција и опремување на градинка во село Возарци. Покрај ова, започната е нова градинка во нашиот град, која инвестиција чини 52 милиони денари или околу 800 илјади евра. За само 2,5 години на територијата на нашиот град направено е изградба, реконструкција и опремување на детски градинки во вредност од 57 милиони денари или приближно 900 илјади евра. Но ние нема да застанеме овде, ќе продолжиме понатаму со уште позасилено темпо. За нас, капиталните инвестиции во детската заштита остануваат врвен приоритет.